Ги посети општината и основното училиште Истикбал. Зборуваше на македонски, албански и турски јазик. Заигра и оро со најмладите. Добитникот на наградата 11 октомври за наука и образование Срѓан Керим, дел од сумата донираше за ова училиште. Рече дека името на училиштето Истикбал значи иднина, а иднината на Македонија е развојот на мултиетничките средини. Одлучив токму овде да се донираат, затоа што овде има паралелки на македонски, на албански и на турски јазик, што значи ова е училиште кое симболизира соживот и една меѓуетничка хармонија. Тетово има градоначалник, госпоѓа Теута Арифи, која има веќе опит и референци и вон Македонија, како убедена европјанка, и таа може на најбрзиот пат, на најбрзата авенија да го води Тетово кон Европа, а тоа е она што ние посакуваме. Ја исто така сум убеден европјанин и мислам дека со овој гест на донирање ние практично инвестираме во иднината. Тоа е и називот на ово училиште, а иднината се овие деца тука, затоа што тие деца 2030 и 2040 година ќе ја водат Македонија, нас тогаш можеби ќе не нема или ќе бидеме пензионери, ќе си го отслужиме своето, а тие треба да ја носат утре Македонија и да бидат граѓани на Европа. Основното училиште Истикбал има 74 паралелки на три јазици. Директорот рече дека ова е инвестиција во поквалитетно образование. Кој инвестира во образованието, тоа е чисто, можам да велам, од вака лично мое убедување, дека тоа е правата инвестиција. Инвестицијата во младината, инвестицијата во надежта на нашата земја, инвестицијата во моќта на ова Република Македонија. За градоначалничката на Тетово Теута Арифи, донацијата е како и самата политика на општина Тетово, подобрување на условите за образование, бидејќи тоа е иднината на нашата земја. Ценам дека тоа е еден многу позитивен гест за кој ние сме благодарни. Како што веќе знаете, политиките на општина Тетово се едни политики кои инвестираат во образованието, инвестираат во вредностите на заедништвото, на толеранцијата и на развојот на нашето општество, а ценам дека тоа најдобро се врши преку образованието. Му посакуваме, значи, на господинот Керим и многу други награди и нив да ги сподели секако со други градови, со други училишта во нашата земја, затоа што мислам дека тоа е вредна инвестиција. Керим потенцираше дека дел од наградата донира во Тетово, затоа што мајка му е тетовка, а дел во Штип, бидејќи оттаму потекнува неговиот татко.